На подготовка на локалните избори, апсолутно пристапуваме многу сериозно, особено во делот на коалициите. И можам да ве информирам, односно со задоволство да ве информирам дека постојат работни групи кои што се во фаза на преговори во тоа како ќе настапиме во однос на локалните избори. Во оној момент кога ќе биде, верувајте, постигнат договор во однос и на конкретни општини, во насока и на вашето прашање, ние како, пред се, како политичка партија, меѓутоа и како доминантен коалиционен партнер во рамките на ова мнозинство и во собранието, меѓутоа и во владата, ќе излеземе и ќе информираме јавноста и ќе ги соопштиме резултатите во однос на тоа како ќе настапиме на локалните избори. Чинам дека во овој период навистина имаме сериозна одговорност, заради тоа што локалните избори ќе бидат навистина сериозен индикатор за локалните политики, меѓутоа и поддршката на владата во делот на имплементирањето на локалните политики. И затоа велам, во овој период имаме навистина, пристапуваме пред се многу внимателно, имаме многу сериозни, би рекла, и опсежни разговори во однос и на рамките на коалиционите партнери, но и поединечно во делот на кои градоначалници, таму каде што веќе имаме и коалициони партнери, каде што, би рекла, се еве доминантни во делот на коалицијата, како што е господинот Максим Димитриевски, кој што истовремено и лидер во рамките на нашата коалиција, на одредена политичка партија, односно на ЗНАМ. И верувајте дека имаме пред се многу конструктивен дијалог, имаме многу партнерски дијалог и во оној момент кога ќе се постигне истиот, јавноста, вклучително и вашиот ценет медиум, ќе биде информиран.